Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Во време кога државата се наоѓа пред историска шанса за продолжување на европскиот пат, потребна е одговорност од сите релевантни политички субјекти и од сите парламентарни партии. СДСМ подаде рака кон опозицијата. Се случи лидерската средба и се отвори диалогот. Она што е најважно е кога дојдовме до точка каде што од страна на Христијан Мицкоски се прифатени уставните измени и учество во широка влада. Сега потребно е диалогот да продолжи, но да продолжи суштински и наместо преку изјави и пресконференции, потребно е ВМРО-ДПМН да формира работна група. Нема потреба ниту да се враќаме назад, ниту да ги толкуваме. Променетиот став е добар за државата и повикуваме да останат на тој став за да продолжи диалогот што поскоро. Мицкоски и ДПМН цело време, со месеци наназад, изјавуваа дека овој парламентарен состав нема мандат за уставни измени од народот и дека во овој состав тие не се можни. На 24 март Мицкоски ќе изјави, цитирам: овој парламентарен состав нема мандат да менува устав. Во овој парламентарен состав промена на устав нема да има, ќе изјави Мицкоски на 1 април во Штип. Пред само десетина денови, на 2 јуни, Мицкоски ќе изјави дека не сака да се ангажира и да се вклучи во процесот затоа што нема мандат од народот. И не само Мицкоски, и Николовски, и Мицески, и многу други представници од ВМРО-ДПМН со месеци велеа дека пратениците од овој парламентарен состав немаат мандат од народот за уставни измени. По лидерската средба Мицкоски излезе со променет став и тоа е за поздравување. СДСМ ја охрабрува ВМРО-ДПМН да остане на променетиот став. Ја охрабруваме Мицкоски и ДПМН да останат на последниот свој став, да продолжи диалогот, сите заеднички да ја превземеме одговорноста за сегашните и идните генерации. Заедно да ја обезбедиме европската иднина преку полноправно членство во Европската унија во следните неколку години. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.